Црн викенд забитола со 8 починати пациенти, вчера 6 на возраст од 88, 84, 75, 63, 63, 59 години. Во саботата две лица на возраст од 79 и 71 година. Вчера дури 122 пациенти хоспитализирани на инфективното во Битола. Предходниот ден во саботата бројката беше 112. Во Прилеп пак во саботата бројката достигна до 138 хоспитализирани, а вчера се искачи на 144 по бројот на смртни случаи Битола пред Прилеп, исто така и по бројот на новорегистрирани. Во неделата во Битола беа починати 6 лица, 75 нови случаи и 18 оздравени пациенти. Во Прилеп немаше починат пациент, 38 нови случаи и 2 оздравени. Во Ресе немаше починат пациент, 8 нови случаи и 4 оздравени. Во Димир Хисар немаше нов случај, ниту починат пациент, 1 оздравен. Во Кичево 2 починати, 9 нови случаи, 9 оздравени. Во Македонски Брод само 1 нов случај. Во Крушево во неделата ниту починат, ниту оздравени, ниту пак новорегистрирани случаи. Во саботата во Битола двајца починати и 101 нов случај, 15 оздравени. Прилеп 4 починати, 63 нови случаи, 35 оздравени пациенти. Во Ресен во саботата 1 починат, 19 нови случаи и 1 оздравен пациент. Во Демир Хисар во саботата 1 починато лице и 1 нов случај. Во Крушево 1 нов случај и 1 оздравен пациент. Во Кичево 2 починати лица, 30 нови случаи, 3 оздравени. Во Македонски Брод 4 нови случаи и 2 оздравени пациенти. По активни случаи во регионот најмногу Прилеп 1166, во Битола 1032 активни случаи заклучно со вчера, во Ресен 203, во Демир Хисар 43, Крушево 127, Кичево 226 активни случаи и Македонски Брод 44. Како што во петокот кажа Министерот за здравство Филипче, модуларната болница во Битола е подготвена и во секој момент може да прима пациенти. Градоначалничката пак на Битола во викенд пост на својот Facebook профил напиша: «Креветите во мобилните болници се одамна поставени со целосна кислородна поддршка, ама дај Боже, нека ни се најнеискористената инвестиција». И вели, наместо да се игра како деца и доктори, воени експерти за специјални војни, ајде да го направим она што сигурно можеме и што сигурно зависи од нас самите. Носење маски, негрупирање, држање расстојани и хигиена, порачува градоначалничката на Битола.